Денес, кога сме на прагот на приклучување во НАТО сојуз, како командант, можам да кажам дека влегуваме во тој сојуз со најдоброто што го имаме, а тоа е човечката и стручна димензија на артилерискиот баталјон, неговите припадници. Обучени сме за извршување на борбени задачи преку пружање на масовна, брза и прецизна огнена поддршка на маневарските единици. Со оган и маневар да се бориме и победиме во целиот спектар на операции за поддршка на мирот преку учество во лесната пешадиска баталјонска група како прв деклариран борбен ентитет на армијата во НАТО базенот на силите. Предизвиците на новото време, во кое преовладува комплексноста на неконвенционалното наспроти конвенционалното, во кое актуелниот непријател не се повеќе држави, туку насилни идеолошки мрежи. Време во кое не постои јасна разлика помеѓу војната и политиката, борците и цивилите, конфликт и мир. Време кое носи брза трансформација и каде што денешното ново утре е веќе старо, спремно ќе ги дочекаме, затоа што имам потполна доверба во вас. Вие, момци и девојки, овде кои гордо стоите денес пред нас, и за тоа ви честитам. Обучени сме за извршување на неборбени задачи, чија природа за нас беше предизвик. Храбро се спротивставивме на пожари и поплави од невидени размери, каде застанавме први на фронтот. Бевме и сѐ уште сме на браникот на татковината во моментите на масовна мигрантска криза, за да помогнеме на полицијата во зачувување на мирот и секојдневието во државата. Вложувајќи го сиот ваш физички, умствен, а пред сѐ човечки потенцијал, ја стекнавме довербата кај сопствениот народ на кого и му служиме. Пред нас е година во која не чека многу работа. Работа и пожртвуваност. А нашата вештина ќе биде ставена на тест со учество на најголемата мултинационална вежба на која ќе работиме со припадници на армијата на САД. Ќе извежбуваме, ќе маршуваме, ќе гаѓаме на полигоните ширум државата, а ќе донесуваме одлуки за употребата на единицата на симулациски платформи како дел од модерниот начин на учење. За нас, доброто не е доволно добро. Се стремиме за одлично. Една изрека вели: „Нема место во артилеријата за слабиот, плашливиот или неодлучниот.“ Да живее армијата! Да живее! Да ни е вековит артилерискиот баталјон! Единицата во својот состав има одлични професионалци со огромно искуство, кои покрај своите редовни обврски и задачи активно учествуваат и во разни проекти и активности организирани од страна на владините институции, локалната самоуправа, јавните и приватните претпријатија и останатите цивилни структури. Вие покажавте со вашата решителност, професионалност и истрајност дека може да се добијат сите битки и покрај секојдневните проблеми кои ги носи модерното време. Посакувам да бидете горди на сите ваши досегашни успеси, но исто така, барам во вашата работа да покажете уште поголемо залагање, почитување и пред сѐ единство, бидејќи тоа им го должите на вашите најблиски и на граѓаните на нашата татковина, но особено и на вашите колеги артилерци, кои служејќи и на македонската армија во досегашните времиња допринесле за слободната татковина. Припадници на артилерискиот баталјон, за вашиот професионализам, патриотизам и пожртвуваност, ви благодарам. Да живее артилерискиот баталјон!